Ноемвриските пензии кои пензионерите ќе ги добијат во декември ќе бидат зголемени за 5%. Оваа информација ја потврди денеска во Прилеп министерот за финансии Кирил Миновски, кој оствари средба со претставници на Здружението на пензионери од овој град. Миновски рече дека овој чекор на владата ќе придонесе за подобрување на животниот стандард. Во моментот сме во посета и на Здружението на пензионери од градот Прилеп, со кои што исто така ќе разговараме за нивните активности кои што ги спроведуваат. Воедно сакаме да ја споделиме информацијата дека започнувајќи од декември ќе се започне со исплатата на повисоките пензии, кои што во процентуален износ се повисоки за 5% и тие се однесуваат за ноемвриската пензија. При својата посета на општина Прилеп, министерот Миновски, освен средба со пензионерите од Прилеп, оствари неколку посети и на поголеми извозно ориентирани компании во градот. Тој истакна дека со бизнисмените разговарале околу тековното работење на фирмите, но било дискутирано и за соработката на приватниот сектор и државните институции и за пронаоѓањето на методи и начини како да се унапреди оваа соработка во разумен временски период. Исто така биле предложени повеќе сугестии кои владините институции треба да ги земат во предвид, со цел да се поттикне инвестирањето и креирањето на нови работни места.